Почитувани слушатели, денес разговорите водиме со Исмаил Бојда, познат на вас овде во Австралија со нашите интервјуа, што до сега сме имале во изминатите неколку години. Инаку, Исмаил Бојда е председател на Македонското здружение со исламска вероисповест, а исто така по потекло е од селото Брод, во сега кое се наоѓа во Косово. Исмаил, добро утро. Повод за да ве поканиме на Македонската радио програма во Мелбурн беше фестивалот кој се одржа петтиот фестивал Горафест 2014 година. Како што спомнав, вие сте по потекло од истото село во Брод, Косово. Кажете ни, од каде идејата да се слави, да се прави овој фестивал гора во селото Брод? Гора се наоѓа во Косовскиот дел со 18 населени места, се простира на 420 км квадратни, со купно население предо на Косовските настани, што беа некаде околу 24.000 жители. Идејата да се формира овој фестивал Гора беше прва регистрација на невладина организација Македонско-горанска заедница, која би значила едни зачетоци за заштита и култура и афирмација на македонскиот јазик и културата во оваа област. Иначе во оваа област гора наречена жива на 14.000 жители по националност македонци и јазик македонска. Ние кога говориме не смееме да заборавиме тоа дека се ова македонци со македонски јазик, со македонска култура и обичај. Значи, некаде повеќе од било кое друго малцинство во Косово кое што припаѓа. Всем средите. Ако се во Косово први по национална припадни со албанците, кои живеат и ја формираат државата Косово, а втори средите, трети по бројност доаѓаат македонците во Косово, меѓутоа како непризната национална припадност, не признат македонски јазик, култура, обичаи и традиција. Формирањето на македонско-горанска заедница почнува да работи некаде околу 20 октомври 2007 година, а званично отварање на канцеларијата беше 10 мај 2008 година во село Брод. Да кажам дека таму беше во голата куќа канцеларијата. И тука озвоничен работата на македонско-горанската заедница, што значи целите и завачите да се заштити негова традицијата, фолклорот, обичаите, културата и јазикот и се друго. Ние после формирањето однак поднесеме барање до косовските власти да ни овозможат да имаме водни школи кои што ќе ги обучуваат децата на македонски јазик, затоа што бора 50 години под име на Југославија и Братството и Единството, децата се образуваа на српски јазик, а го говореа македонски јазик. Тоа е целта. Од она што следам и на социјалните мрежи, сметате ли дека овој фестивал ја има постигнато својата цел? Еве, реакцијата на вашиот Facebook е и од мојот пријател, личен пријател со кого промовиравме книги во Тирана 2012 година, токму за Илинден, кажува дека гораните се посебен народ. Колку е ова точно? Колку е издржано? Затоа што ако гораните се посебни, тогаш што се голобрдовци од Голобрдо? Што се преспани? Што се од Полог, Полошани? Што сме ние од Пелагонија? Што се оние од Овчеполе? Па, видите, перманентно во Македонија има некоја, како би рекол, некоја проклетија. Да, секоја се споменува на географскиот назив за постојање на граѓаните кои живеат во тие географски заедници.
Та не, не е ни чудо. Ние имаме въедещи отдел на Македония и никога не викаме да каже това македонци, тук е дейци. Во гора имаме горани, ние викаме горани, че просто Слободан Милошевич не закаже да я признае македонската национална припадност, язикот и културата, а за възврат на международната заедница да каже дека живеят много голем брой на национални мъчества в Косово и не е право да се нарекуват горани с последен етнически язик, последен етнитет и друго. Но голата вистина, относно вистината за овој народ, кој и како е, го кажува јазикот, обичаите, традициите и културата. Паралелно со тоа, некои луѓе се наоѓаат дека сме различни и по национална припадност. Некои луѓе се наоѓаат да ни кажат и по носијата која носиме, да ни кажат дека сме различни. Јас се стокрам со тоа, да речеме дека човек кој е роден во овој период, во гора може да гледа на носијата дека е модернизирана и може да рече дека сме од азијскиот дел, затоа што се употребува во везот црна. Меѓутоа да каже еден нелюбав догле кој што ги гледа кои се тие луѓе, белите венебреци, чамадани, оние класни ми што се поготово што се погодени за луѓе кои живеат на 1300 метри на Адмарска височина, таму има две носки фактически во гора. Едната носки е на 1000 километра, на 1000 метра квадрат висина, на 1000 висина, едната носија е текстилна, а над 1000 метри, над 1360 метри се носи космената кои ја употребуваат, случаите сами ја изработуваат. Меѓутоа, капата на главата никогаш во гора не била таа што Елина Дъгле кажува дека е горанска капа. Таа капа е донесена при 9-та година од Призен за време италијанско-албанска окупација во тој дел и делена е без пари да се носи ниди наладата. Тоа Елина Дъгле го знае, меѓутоа, видите, секогаш од средината каде што живеете, мора некој некому да се додвори, за да може да го почитуваат, ќе се почитува на фамилија, ми и тоа мора да прифати. Дека ние македонците, никогаш нема да заборави матка и снег, и вистината никогаш не да се сокри, мора сакали или не сакали, вистината е тука, близко до нас, и таа повека извана. А пењето, односно, надрипувањето е традиција на албанскиот народ од Трбоја. Да ве прашам многу лесно прашање. Дали идентитетот на еден народ се одредува спрема носијата или јазикот и културата? Носијата ли е поважна од јазикот? Кој јазик вие го зборувате од гора? Еве ти си горанец. Видите една работа, има и формулата што е нација. Нација ја се учинува јазикот, на што се разбира. А албанците на овие територии шиптари се јас. Не можам да ги спојувам историски, географски, дали шиптарите значили исто како албанци, но и тоа да е различни. И ги викаа шиптари во Приштина, ваму државничиот дел ги викаа албанци. Не знам каде на друго место, него е друго име. Имате албанци од Трупоја, кои што се турски, деги, не знам кои. Меѓутоа, нив ги врзува јазикот и знамето оно што го направија со Орлета и викаа, дека сите тие са албанци, да се са албанци, затоа што го знаат јазикот. Затоа што се разбираат, но тој јазик во државата се разбираат. Сега разбираат дека ние се разбираме на македонски јазик, говориме македонски јазик, пееме македонски песни, се смееме на македонски, плачеме на македонски тајка. И сега, не знам зашто баш што околине сите околу нас да не знаеме, иако сме првите тие
култура, он не вера дека културата е таа што е. Дали они се по одност на изразовите на националната припадност, или па ние не водиме сметка да ја афирмираме толку националната припадност, тоа е друга работа со јазикот и со обичаите. Ние истиот проблем го имаме во Република Македонија со македонските муслимани. Јас го гледав на телевизија Фијат Цановски и председателот таму, подпредседател кој беше на таа политичка партија на ПЕИ, кога бараја посебен народ да бидат торбешите. Торбешите се македонци со исламска вероисповед, со муслиманска вера. Верата не го прави народот. И тоа е точно, господин Ицко. Сега треба прво да прифатиме една реалност. Кога се појави јазикот, односно и нацијата, јазикот на кој се разбираме сите ние, религиите беа незапоставени, нели? Прво беше овде тога, назад историски да се враќаме и да бараме корени, па и христијаните ја прифатија христијанската религија. Делот тие луѓе прифатија католицизм, делот тие луѓе прифатија протестантизм, делот тие луѓе имаат суботари, нововерци, јеховини сведоци. Кому му прече се, јас сум муслиман, тоа му прече за мене господин Пијацановски, кој рече јас сум торбеш, не поради тоа. Појдоа некои луѓе позади него кои не знаја што е нација, што е религија, и што е најважно што ги задоволува своите страсти, има мешани бракови. И не можеа они мислитно да кажат дека се македонци. Од една Фијат Цановски жена му ја банка етничка. И сега кој ќе рече на детата што е детата по македонци, ме помоќе рече че ќе бе ти што двориш. Јас сум на банка, како може да рече дека детето моје и е македонец. И затоа тие се обидаа да пред својата фамилија, односно и со цел да ја негираат, да го негираат постојањето на македонската нација, да измислат една нација без историска подкрепа, без историски податоци, без и човечка подкрепа, да речеме, нација Црвешка. А исто како во Србија шојаќи нацијата, Слободан Милошевич Горани. Тоа исто е која би измислила нацијата и гејци од Егејски од Делна Македонија кои живеат во Република Македонија сега. И мене чуди да се појавуваат такви луѓе кои што никогаш во ниту едно време не и мисле да добро на Македонија и на македонскиот народ. Религијата треба да се свади како два возаица кои тргнуваат, да речеме, железничка станица паралелно во исти момент. Тие возат до крај на светот, кидат, нема никога да се судра, заедно кидат во исти момент. Но, удес може да се направи само тоа што е скретничен од ки ги свртат колосичите и тоа може да се добие некој удар. Така кај нас скретничарите ги носиме со верските побуди, омразите за тоа што некој некој омрази по знак на наводници. Од мојата девиза е, јас тој што го сакав го однесав на матичар на венчање во црква или во джамија или пред државните органи да го венчам. А сите други ги почитувам и тие треба да почитуваат, да се почитуваме. Да ги почитуваме, макар различностите по религија, ако ги носим различностите по религија, кај христијаните, кај католиците, кај некои други, тоа ше многу лесно за нас и за нашите семејства во средината каде што треба да живеат. Добро, ајде оваа да... Оваа година, а и понатака малку пред тоа, ако се навратиме синот на Македонската православна црква, заседаваше баш за овој проблем за прифаќање, односно не за прифаќање, него за објавување на вистината дека македонците исламизирани се со исклучиво македонци. И овие избори премиерот на владата на Република Македонија изреда со таа девиза дека во владата на Република Македонија ќе има и такви македонци муслимани, односно ќе има во парламентот во домот
и сега имаме веќе тројца македонски муслимани. Добро, еве да, да земиме еден пример. Исмаил Бојда е од Брод, Косово. Елмаз Докле е од Борје во гора во Албанија. Ицо Најдовски е од село Оптичари, Битола. Јас сум православен, вие сте муслимани. Меѓутоа, немаме спрема мене, не знам да, како е кај тебе чувството. Има ли некоја разлика меѓу нас тројцата? Може да има разлика, што видиме што еве, вие имате мустаки. Разбираш, ја може да сум побел. Ама кога разговараме, ние се разбираме, ние сме македонци. Јас никој со твоја, која се среќаваме, не сум да пражам што си по религиозна предност, или дали сум да пражам дали се положенец од Полошко или Пелагонец од те, од Пелагонија и Хезовегијска зона Македонија. Јас, разбирајте се во разговорот, се да знам кој си. Мене воопште не ме интересира твоето нито партиско, нито верско убедување. Но имам уште една друга девиза. Ако сите деца се родат во исти ден, да речем, како ќе се разберат, како ќе ги знаеме кои се шо се? Само тогаш кога мајките ќе ги вземат во рака и ќе знаеме кој е муслиманче, кој е, не знам, албанче, турчинче. Само се разликуваат други деца по повод и по расата. Меѓутоа, не сега некој не сега овие елементи да ги свати во Република. И истото тоа е и еден подобен кој што времено постанува. Те буверин таму кога дојаѓат буверските елементи, те амбетеске ще се подворува некому да ради некој носи и обичаи и култури. Те па ние знаеме и нами добре, нази добре напишена книга и во Бугарија одјави бугарските зборови во гора и Голобрдо. Задно жалостно е што имаме многу влијање од секаде, ама народ сме и затоа ја барам подкрепата, денесовната подкрепа од Република Македонија од и ќе искористам девизата на еден наш пријател, драг Кирил Цветахов, кој вика вака. На Македонија никогаш нема да биде добро без македонска, добра, без јака македонска диаспора. Значи, во диаспората нас не се проблемите. Мигирањето на македонското построение. И од сите четири страни, фактички. Благодеси на државата што има такво нешто. Од Бугарија ја признаваме државата, но нацијата не ја признаваме. Од Грција не го признаваме името и државността. Од Албанија се настоја свеќе одакво да се даде ваму и што погалку да се даде права на македонците во 2000 македонци во Албанија. Србија веќе да разбериме дека во Србија Исмалко, исмалко, само 300.000 луѓе се оцелени од Република Македонија да попадат просторите Војводина, Панчево, Качарево, Јабука, Белград, Кинезовка, после Втората светска војна. И сега ние имаме некаде обоја 17.000 кои се регистрираат како македонци. Значи, се притопли по от имаат христијанска религија, служење, мажење и административно работење во обштините, да живеат онака достојно и се регистрираат како Срби. Во 2012 година господинот Елмаз Докле и јас промовиравме книги во Тирана, во среде во Тирана, Борје и Борјани и македонците во Австралија. Имавме одлично разбирање. Господинот, да? Докле, господинот Докле побара неговата книга да се преведи на македонски, а тогаш му се нудеја бесплатно грчките, ова, српските амбасади и емисари да му ја преведат на српски и бугарските да ја преведат на бугарски. Јас сум сведок дека Македонија не помогна во тоа. Колку има тоа влијање? Тук мојата од моја до тоа. Тук мојата од моја до тоа. Ние контипираме да побараме средства
на институциите за манифестиране на македонската култура надвор от Република Македония. Та вика, нямаме начин како да ви помогнеме, затоа што това е надвор во другите држави. Увека во Косово ние имаме целостна поддршка од косовските власти. Целостна е, ние дезме дамо да види полиција и све да не заштитува, ни дозволија да манифестираме своја култура. Кога прашаме зашто не можеме да ја регистрираме политичката партија, знаете што беше одговор? Да? Па вашата држава, Македонија, не задалаш. Ние прифатихме Хрватско малцинство за 300 луѓе и регистрирахме политичка партија Хрватска. Ние прифатихме за 500 луѓе Црногорци и Црногорска политичка партија. Зашто? Затоа што Црногора не устави. Ако ги признаете Црногорското малцинство во Косово, ќе ги признаеме ние Косово како држава. И од другата страна, хрватите исто така рекоа. Ако ги признаете Хрватското малцинство и партијата политичка, ќе ги признаеме Косово како држава. Што значи дека во Косово беше присутен и Хрватската амбасада на фестивалот. Мора да се најде начин за финансирање на вакви работи, не значи тоа ние, како македонци, нито имаме шанса да го рушиме поредокот на таа држава во Косово, како тоа, или во Бугарија, или во Грција. Ние имаме шанса само да не припадат како едно мачество, да не ги удоволат човечки права за живење, образување, манифестирање на својата култура, носи и обичаи. А не знам ја во нијена држава, дека во соседството дека нашето национално младинство крена во пасту, дошто да добива некој права со сила. Ние ги бараме токму по она делчевската. Јас го разбирам светот како поле на културни материјали меѓу народите. Овие луѓе сите треба да ги помогне матичната држава. Не скришно, него јавно да се помогне идентитет надвор од Република Македонија, оти, ако еве може да спомнам истражувањата, дека најдовме, Бугарија за време на цар Борис, покрија ни бил фондот на службите да дава пари да се добива бугарско национално малцинство во Македонија, отколку бугарската влада што имала фонд. Такви некои работи се случува, што сега на овие простори. Значи, не сега ги е стирано во диаспората. Него вработуваат, го шиканираат, го омалуважуваат, не ми даваат за право да манифестира јазик, да се образува. А ние па се се стоиме индиферентни, кога ќе видиме кој мачеванец од гора или од Бугарија, барем ако се запишува на факултетот, треба да му возможиме предлаз тоа... за финансирање, тоа... за запишување на богуто и избор на школите. Е, са оние мали работи што го прават човекот, што го ревозираат човекот за настаните се случува. Спрема мене тие се многу големи работи. Еве ќе ви кажам, јас од сигурни извори знам дека пред три недели автобус полн со македонци, етнички македонци, по потекло од гора, од Голобрдо, тргна од Тирана, отиде во Софија преку Македонија. Никој не спомна дека низ Македонија поминаа македонци за пасоши да земат бугарски. А македонската влада, не зборувам само за ова, за македонските власти, во изминатите 22 години уво не ги боли за македонците од Голобрдо, од гора и така натаму, или оние кои се во Тирана. Тие знаат, свесни се дека низ Македонија помина, низ границата на Македонија помина автобус од Албанија кој одеше во Софија да земат пасоши. Јас упадам тоа. 2002 година ние имавме еден закон по членот 11 државјанството македонско да се овозможи да го добијат македонците од диаспората, што е односно од соседството кои што живеат и се чувствуваат како македонци. Ние овој се го нарекла 7-11 да добиваат по потекло македонско државјанство. Што се случува? Добиваат
Един дел, един мал дел на македонци в Пула, в България, в Гърция, много малко да решим и в Сърбия, чето може да поднесува документи за да. После, това ще бе 15 септември 2002 година, изборите, кога Сърба се надоби на власт, како първа и основна задача беше да се ухване издаванията на държавата по потеху. И той се некъде 18 януари 2005 година се преформулира и каза, вика, може да си издава държавата по 17 по особен интерес за държавата, едностно да си добър пеяш, играш или не знам кой друг. Така да, овдека намерно на нашите простори, ја разбирам и коалицијата која што е во владата албанската коалиција, ние ги разбираме и луѓето кои што се ремонтирани овдека, зашто не може да добијат државјанство. Албанците притиснаа едно време со владата на Киро Григоров, која беше председател Киро Григоров, 1994 година добија некаде околу 118,000 државјанство, или не се попишуваме, или ќе ни дадете државјанство. И тоа кој е збор за македонците, ќе според да како е, имате и во Австралија, ние проблеми, знам, и во Канада, и во Америка, издавање на македонското државјанство. Тоа не. Или втората работа, како се разликуваат, да речеме, диаспората, ние имате и селеници. И селениците, кои отида два типа на селеници, едните и селеници, кои отида да заработуваат како вие сега, економски не можете да останете, отидете в Австралија да работите и таму дори се изколува доктори, магистри и све. И селените кои што дело до дека за време на старите српски власти простирани фактички во еден дел. Издадени карти во еден правец, прицателно национално постоење Турско, заминаа во Република Турција и немаат никога справа да се врата. Дори со собствени изјави дека го отпушта, треба да бидат отпуштени на македонското държавјанство, а предходно треба да се оставят от пилот, кој го имаат. Тука Исма... не може да е решена работата, според. Исмаил, како... Исмаил, во Република Турција голем број на македонското население како македонски мусимани. Тоа се во Измир, Маниса, Бурса, Истанбул, и тука треба да е покренена таа локомотива за националната. Можете да замислите дека само во еден Измир во Каштеха имаме 6 македонски друштва и дека дерници. Да, само да се вратиме... Не сакаат да се стегнат за държаната пасите, тие не сакаат да дойдат во Македонија да живеат Путин. Ти имаат свои бизнеси се. Но ви кажат дека са македонски. Ја манифестираат културата, јазикот, обичаите. Еме во Измир имаме и учителка која таму децата и предава прешколско на македонски јазик за да го задрат македонскиот јазик. Тоа се тие македонски. Некој во оваа држава наша или има страст, или нешто друго е... Па добро, па што, ако нека се манифестира, дама не може да... Не се оди македонци. Па кој е македонец овдека? Добро, токму тоа сакав да те прашам. Зошто го избегнуваш прашањето директно? Со две реченици одговори ми. Јас во Мелбурн, во Австралија, знам со сигурност, тврдам дека автобус помина два пати од Тирана до Софија со чисти етнички македонци да земат пасоши. Не го избегнувај тоа прашање. Зошто, зошто дозволи? Дали си чул дека автобус од Турција дошол за државјанство помина преку Бугарија? Зборувам за... Тие од Албанија сигурно не го платили автобусот да дојде во Бугарија. И го платили бугарските власти, што повеќе да дојдат Бугари во Албанија. Меѓутоа, зошто не е одбележано... Зошто... работи за таа држава Бугарија. Исмаил, Исмаил, не ме интересира Бугарија. Мене ме интересира Македонија, Бугарија не ме интересира. Автобусот кога влезе од Албанија во Македонија, зошто никој не го одбележа дека автобусот влезе и оди за Софија да земаат бугарски пасоши етничките македонци? Тоа
казали, погрешно поставено прашение на погрешен човек. Я и загубили на скима за плека. Добро, значи немаш одговор на тоа. Погрешно место е поставено. Молам? Та треба да знаеш и то, дойди пак и пайти присъда си, хвала Богу, повече овнек. Па бев аз ете во март, не ли бев таму? Во Македонија имаш некаде около 20 на канцелари кои што нудат бугарско државјанство. Па, легална работа. Па тоа треба да го отвориме, тоа прашање, таа пандорина кутија. На македонците им се делат бугарски пасоши и не треба ние да молчиме. Ајде. Јас во Белград на еден сустанок на некои луѓе почнаа да плачат да ме прашуваат за гора како е таму. И викам, абе, добро ве молам, немој да плачите на тоји гробишта. Ајде, дидеме да плачиме на нашите. И таму да разговараме очи во очи зашто е работата, а не да не одјаме и нас дотле различно било. Ова е различно оро кога македонци играа и пеа. Добро, ората, види, тоа е малку настрана исколчено. Сега ние во Австралија еве негуваме пиринско цвеќе, пиринско оро, имаме леринско, имаме битолско, пак повардарско. Сепак околу тоа се договоривме и мислам дека имаме ист став, дека јазикот е појдовната линија, појдовната точка на еден народ или на една етничка група. Исмаил, времето нас ни помина. Жал ми е што немаме повеќе време, веќе 30 минути и две зборуваме. Благодарам многу на овие информации што ги дадовте за нас овде во Австралија, но меѓутоа и за македонците ширум светот. Јас ви благодарам многу што ме поканите да бидам учесник на македонското радио. И ви пожелувам и понатаму да се борите вака како што се борите за македонскиот идентитет, без разлика на верската вероисповест, односно на определеност. И благодарам на поддршката, но знаете како е. Ваква поддршка треба да се имитира само од луѓе, а од власта треба другачија поддршка да се имитира. Много ме поздравувам сите македонци што се таму и поздравувам и повикувам барам ако ништо друго во годинава да дадат на еден престој да се дружиме, па и би отишли и до гора да видиме што е, како е. Ајде, се најубаво. Пријатно до слушање.